Ученици, на денешниот час ќе работиме цртеж на тема Народно-ослободителна војна. За таа цел, како гостин на нашиот час, го поканив другарот Ване Гавриловски, учесник во Народно-ослободителната војна. Тој ќе ни раскаже едно свое доживување од деновите на Народната револуција, што му останало во трајно сеќавање. А вие тоа ќе го прикажете во вашите цртежи. Драги деца, случки доживувања од деновите на Народно-ослободителната војна има многу. Но јас денес ќе зборувам за едно доживување херојско, својствено на херојски и неустрашив народ. Такви беа нашите луѓе, таква беше нашата народна револуција. Се случи тоа во 1943 година, зима месец јануари. Нашиот одред се наоѓаше во едно високо планинско село во училишната зграда. Тука беа сместени и ранитите борци. Потоа, селани од селото, мајки со мали деца и старите луѓе. Пред нас, ученици, постоеше задаток. Поминување во соседното село, оддалечено од нас на 12 километри. Таму требаше да се сретнеме со борците од другиот одред. А ранитите другари, заедно со мајките со малите деца и старите, ги сместиме во тоа село. А надвор безнееше невреме, но задатокот мораше да се изврши. Брзо се подготвивме и почнавме да излегуваме во училишниот двор. Ги товаревме коњите со храна и муниција. Оние кои беа ранети, а можеа да јават, и качивне на коњите. Тешко ранетите ги носевне на носилки. Уште тука се фативне во коштец со времето. Од кога проверивме дали е се спремно, почнавме да го напуштаме селото. Силни ветрови со татнење се спушта од планините, носејќи со себе облаци од снежен прав право во очи. Тешко се пробивавме по завеаните патишта. Височината на снегот изнесуваше над колена. Ветрот завиваше и се вовлекуваше во нашите коски. Ниски температури и неподносливо студено, но ние јуришавме. Сето искуство и тактика ја применивме во борбата против суровиот непријател. Често пати им укажувавме помош на ранетите. Преврски слично. Се случуваше да некој навлезе во длабок снег или да биде завејан, но тогаш еден на друг со подавање на рака си помагавме. Имам печаток дека за цело време не прастеја волци. Се слушаше како завиваат околу нас. Стенка и татнеа пештерите. Почна да се спушта ноќта, а олујата не престана. По долгото и напорно патување пред нас се појави селото. Црвениот барјак високо дигнат од борците на чело на колоната. Долго се вееше и најави уште една победа на оние кои мора да победа. Носевме збрана. 3 дена на рацете носевме збрана со тага.
i boukavo pogled odcrčen i sekoja kapka od tvoja tarana. Branitelj i morni i gladni, so zgoreni grla i svijeni pleća, so tap bol se vpija v oči te ladni. Drugarice, posadimo cvijeće, huda vojska druga ti tak kreće. Ovo nam je naša borba Susjede čekor vrvi, no grm na grom od vrvot planinski i duvna veter i magla se krena, zapiska orla pod
Dojdov me, da gi spravime svojte plejti i čeoto na gordosta. Dojdov me, za jedna planina povisoko da je potkreneme tatkovinata. Dojdov me, dojdi i denot nov, rodino moja, dojdi i kiso denot, za da se sretneme odnovo lice u lice, za da si pružime odnovo maški dlanki. Dojdov me,